Регионот се уште во шок поради случувањата во Албанија и се уште неизвестно е дали црниот биланс ќе остане статистички на веќе постоечките бројки или пак можеби ќе порасне покрај земјотресите почувствувани во Албанија. Денеска се почувствуваа исто така и во Грција, во Босна и Херцеговина, а тектонските поместувања ги почувствувавме и на наше тло. Мој соговорник во ова издание на вестите е професорот Михаел Гаревски. Професоре, добро вечер и благодарам што оделивте време да поразговараме малце на оваа тема. Кои се причините поради кои што се случи земјотресот во Албанија, кој што статистички е дури посилен од оној кој што го имаше Скопје 63-та? Така, Албанија е сизмички активен регион, дури може да се каже дека и поактивен од Република Македонија, бидејќи вакви магнитуди од 6,4 за последните 200 години има негде околу 33, а тоа е последица на практично колизијата на микројадранската плоча со динаридите. Тоа е причината затоа што имаме толку зголема сеизмичност во овој албански регион, а слично беше причина и земјотресите кои што беа во Италија во 2016 и 2017 со магнитуда негде слично околу 6,1-6,4 во Аматриче. Така, покрај земјотресите кои што ја тресат Албанија, денеска исто така почувствуван земјотрес, речиси со слична јачина и во Грција, поточно, 6,1 во Крит. Дали овие земјотреси се поврзани? Тие се поврзани на начин што тоа е медитеранскиот регион и дека тој медитерански регион е континуирано активен, но сепак тоа се две различни епицентрални подрачја и со сигурност може да се каже дека не се причинско последични, дека овој земјотрес во близина на Крит не е последица на земјотресот што се случи предвадена во Драч. Што можеме да очекуваме престојниот период во регионот? Стабилно ли е нашето тло и дали можат да се предвидат ваквите случувања со новите методологии и технологии? Значи, може да се каже дека до сега ова што се случува е сосема предвидливо од аспект на тоа што имавме, може да се каже негде во средината на септември во околината на Драч еден земјотрес исто така силен со 5,6 магнитуда, кој што може да се каже дека беше форшок на овој главен удар и јас суште сметам дека ова е главниот удар со магнитуда 6,4 и дека веќе тлото ќе се смирува под наводници, но да, тоа се смирува, иако имаме може 500 афтершокови, имавме месечни пред еден сат и негде 20 на минути повторно еден силен земјотрес во Драч со магнитуда 5, но тоа е типичен афтершок и се надевам дека можеби за не повеќе од месец-два дека практично ќе дојде до тотално смирување на тлото, што да речеме не беше слично во Италија, кога имавме скоро 2 години афтершокови и можеби на 100,000 афтершокови земјотреси. А по однос на предвидувањето, да одговорам, ние како научници сметаме дека никогаш, најверојатно дека никогаш не ќе може да се предвиди точното време на појава на некој катастрофален земјотрес. Професор, веројатно е едно од најпоставуваните прашања е како да се избегне паниката во едни такви случувања и што е најпаметно да направат граѓаните во едни такви ситуации. Предпоставувам совети кои што многу често ги делите, меѓутоа еве за крај на разговорот уште паниката многу тешко се созбива, но можам со сигурност да кажам дека земјотресното инженерство има достигнато тоа ниво да навистина ние градиме сега сигурни објекти и се претпоставува дека објектите нема да паднат. И навистина и во Драч падна оние објекти кои што се од масивни тули, масивни зидови и не со квалитетни столови, така да граѓаните поради тоа што објектите нема да им паднат, не би требало и не смеат да бегаат за време на земјотрес, бидејќи сосема е нормално приликом бегањето може да се повредат, дури ако пред самиот влез кога ќе изгледат може да им падне нешто одозгора, да се одруи некој дел од парапет на кровот и слично, така да се препорачува, тоа е општа позната работа, да се остане доека за време на земјотрес, да се засолните под некоја цврста маса, се додека земјотресот не престане. Во
во моментот кога се представен, нормално дека треба мирно да се излезе надвор на некој отворен терен, каде што нема опасност некој објект да се сручи и да се чекаат понатамошни инструкции. Значи, дефинитивно не треба да се бега, иако тешко се контролираме сите ние. Професоре, ви благодарам што бевте мој соговорник во ова централно издание на вестите. Анета, се надевам дека успеавме да одговориме на дел од прашањата кои што секако јавноста интересира, поврзани со последните случувања и тектонските поместувања овдека во регионот.